Дезинформациите и пропагандата биле дел од многу општества во рамките на историјата и од многу политики. Не се нешто ново, меѓутоа некако зедоа преголем замав во денешното општество, особено со распространувањето на интернетот. На оваа тема разговараме со Љубомир Костовски, долгогодишен новинар и поранешен член на адхок телото за мониторинг на медиумите. Господине Костовски, што мислите, каква е состојбата со дезинформациите сега во моментот во земјата и низ годините, да речеме, за споредба? Мислам дека нашата земја не се разликува многу, можеби, од другите, посебно во непосредното окружување. Со тоа што се разбира, ние треба повеќе да се грижиме за ова што нас не интригира. Тоа е дека ситуацијата е прилично катастрофална. Мислам дека дезинформациите, пропагандата се составен дел од медиумите, речиси не изоставен. Дел од тоа секако се должи на фактот дека во огромна мерка информирањето влијае на позицијата на политичките партии кај нас. А политичките партии се борат за власт, тоа секогаш носи многу пари. И секогаш јас, кога сум го гледал тоа, пропагандата и новинарството, секогаш сум го гледал низ призмата на парите. И сум учествувал во многу трибини и секогаш сум го кажувал тој пример. Многу умина се чудеа кога јас ке направив анализа и кажував дека во медиумите, да ги земе само електронските медиуми, се врти повеќе пари него што вртеше црната металургија кај нас. Значи, по моја пресметка, тоа се 120 милиони евра годишно, и тоа беше уште пред неколку година. Сега верувам дека тој износ е повеќе, поголем, бидејќи имаме и повеќе медиуми во однос на сето тоа. Иначе, ако гледате според даночниците, тоа е оните белите бројки, тоа се 30 милиони евра, и што е 4 пати помалку, нали, од она што реално се случува. И многу е чудно што таа бројка просто е зацементирана од 2000-та година. 20 години наваму, рекламните агенции бележат истиот обем на работа, 30 милиони евра. А зашто велам 120 милиони евра? Затоа што се работи за политика, чии апетити се големи, меѓутоа се зацкриени. Иако за не многу упорен истражувач, тие бројки може да се добијат. Во Агенцијата за аудиовизуелни медиуми постои добра евиденција за тоа колкав е износот во денари на рекламните пораки за време на изборите. Ние се случуваме со различни проценки и така натаму, тие се сите далеко од вистина, иако јас велам, значи постои уредна евиденција за фактурирани средства што партиите ги добиваат од, сега ќе речем, електронските медиуми во Македонија за рекламните пораки за време на изборите. И фрапантно е дека практично она што се наплатува е многу малку, ужасно малку. А за тоа треба да се секира, се разбира, државата, ама бидејќи обично државата е рамно на партијата која влада или партиите кои се во власта, тука не се чепка. Инаку фактурите треба да се плати данок, значи тоа се огромни средства на пари, значи ја можете да речете дека се околу 90 милиона евра кои не се наплатени. Значи ако дадете фактура, без оглед дали вие сте ја наплатиле, вие се должни да платите данок на државата. Тоа е еден нормален, цивилизиран однос, извинете. Значи, вие не се трудите да ги земете парите кои се потрошени во име на минути кои се даваат за политичка пропаганда од која практично се добиваат и избори. И тоа е еден феномен кој просто никој не го чепка и никој не го гледа, не прави таква анализа која се разбира, треба да ја прави прво Агенцијата за аудиовизуелни медиуми. Зборуваме за една институција која постои и која треба тоа да го направи. Затоа што тоа покажува еден груб фаул на она што се работи како класична пропаганда. И се направија во меѓувреме доста ригорозни прописи
Јас бев член на тоа тело за време на, да речеме, една драматична промена на власта, 2016 година, изборите беа во декември, ги следевме 4 месеца. Ние имавме 130 пријави во судот за прекршоци како тело за груби повреди на информирањето до тоа време кога се случуваше таа ситуација. Фактот што, да речеме, претходно и после нас најмногу имаше 2, да речеме, пријави такви до судот од страна на она тело кој инаку си постои, кој во самата агенција, која треба да ги дава тие, тој управниот одбор. Покажува една фрапантна разлика. 132 имавме ние. Мислам дека може бивме и повеќе, со тоа што таму се следи, например, одреден круг на медиуми, кој полека се шири. Непосредно пред изборите ние имавме 136 електронски медиуми кои го поседат во државава, што покажува, нели, само по себе дека се работи за една гранка која врти многу пари. Значи, ние зборуваме за регистрирани медиуми кои емитуваат политичка пропаганда. Тоа се многу средства. Страшно големи средства се тие пари кои би требало, ако ги пресметате фактурираните минути, оној ценовник кој се објавува, значи тука нема лага, значи се објавува од страна на агенцијата, мислам, ги добива сите ценовници и таа лесно може да пресмета колку од тие минути може да се добие во државата некаков приход. Или да добијат и самите медиуми. Меѓутоа, нити медиумите добиваат, најмалку добиваат, се разбира, новинарите. Обично се тие најгруби кршења на правилата, јас само ќе споменам некои за да видите како тоа изгледа. Значи, забрането е во рамки на некои дебатни емисии кои вообичаено се прават во такви моменти, се прават и вака, мислам, ние ги гледаме. Меѓутоа, вообичаено е да тогаш не се дозволува политичка пропаганда. Значи, вие не можете на дебатна емисија да ја сечете со политички реклами, бидејќи на тој начин го расипувате ферплејот, нали? Во основа, оној што има повеќе пари, сега ќе дадем пари и ќе, без оглед како мојот кандидат се обраќа на јавноста, јас ќе направам ефект со она што е веќе снимено и подготвено од страна на пропагандни штабови. Тоа се кршеше масово. И тоа се кршеше, и јас бев шокиран како тоа може да се крши од сите, мислам. Имаше случаи, например, ќе кажеме, Велес, има 2 телевизиски станици. Едната телевизиска станица една недела прати една партија, другата голема партија, а после се менуваат, на станица се случуваат секој ден, нели? И вие како медиум треба да ги следите. Ама тоа е веројатно и погрешно толкување на она балансирање во известувањето. Да, балансирањето во известувањето сигурно, меѓутоа и постојат повеќе начини да тоа се задржи, или се правеше тоа во рамки на уфрлување на политичка пропаганда во рамки на емисии кои не носат таква назнака, например, не знам. Имаше случаи да дадат некој наш политичар да даде интервју во Косово и да албански медиум кај нас го пренесе. И тоа не е пријавено како политичка пропаганда, ама знаете, вие ако го имитувате тоа на денот на гласањето и тоа го направите напладне, тоа е, мислам, секако дека е страшно едно влијание. Имаше груби повреди, имаше кандидат, да речеме, на националната телевизија на која специјално, например, сме се обрнува внимание, во 14 часот на денот на гласањето, вие имате кандидат кој добива интервју. Наводно е тоа за интервју, бидејќи се работи за лекар, значи за медицина, меѓутоа ниту беше тоа само за медицина, некој треба да внимава. Факт е дека тоа никој не внимава, замислете од кога постои агенцијата. А може ли тоа да се исконтролира? Не, па не сака да се направи тоа. Значи максимум има 2 пријави, што е невозможно во целата таа кампања, која е валкана до крај, мислам, кај нас имаме пропаганда цело време политичка. И таа валкана програма на вистина беше валкана. Мислам, можеше да се случи, не знам, премиерот оди во Рим и вие имате една телевизија која денес не постои, 8 пати повтори интервју со него, изјава ја дава, да речеме, во текот на денот. Мислам,
сепак треба да водите сметка за тоа што правите, значи не се двои тоа што го говори како премиер и тоа што се говори како лидер на партија. Затоа што на крајот тоа сепак е, ако тој зборува за успесите на својата партија и така натаму, сето тоа се гледа. Можело да се гледа. И ја тврдам дека тоа и сега не се гледа, особено што се види дека по стек на околности самата агенција остана со еден, да речеме, доживотен состав. Мислам, тие се повеќе од 2,5 мандата повеќе таму. Не се направени, се разбира, промени, заради тоа што во собранието никаде нема доволен број на луѓе да се направат промени, што законот ги наложува. Законот наложува, меѓутоа немате. Јас сум модел на тие седници во собрание и сум гледал како една поголема партија се договара која е во опозиција и некој меѓутоа се договара да нема кворум. И секогаш го прави тоа така и не криејќи се од новинарите кои следат работата на собранието. Тоа они го гледаат, меѓутоа тоа никој не го известува дека постои договор како да се излезе од комисијата која прво треба да го гледа. Иначе таму имаше избрано дури и тело кое ги избра, да речеме, независни наблюдувачи кои биле членови на АВМУ, како што се избра во антикорупцијска, ако се сеќавате. Таму се избра на тој начин со јавен конкурс, се јавуваат одредени луѓе, ги гледаат луѓе од избрани кои не се пратеници и така добивме таму една комисија која мислам дека прилично ги задоволува критериумите. Поучени од тоа, политиката не дозволуваше да се направи избор и тоа вака се случува веќе, не знам колку, 8 години. Како вие не можете да извршите легитимен реизбор на тие луѓе. И се они веќе се наоѓаат во некаков таков меѓупростор, си дозволуваат политички притисок, се разбира од оние кои ги избрале на времето, мислам. Затоа беше тоа адхок, меѓутоа за жал тоа не се повтори. Мораше да се бара начин, барем така на тој начин на политички избори да се направи. Се последните избори што беа политички, имаше само 2. Како да е тоа некоја магична бројка која вие ја повторувате. Како може само 2 да има? Мислам, знаете, втората работа што се случува е во тоа што вие немате правосудство. Да, ние имавме 132 барања за прекршочна постапка, така оди таа работа. Една работа е што моравме само дел од колегите, јас и уште еден член, сами да ги куцаме, сами да ги креираме во една правна смисла, да ги пуштаме до судот, а судот ги додели сите тие пријави на само една судијка. Дали ме сваќате, мислам тоа. И таа почнува да ги одбива. И не одговара пред никого. Едноставно се гледаше дека кога видеа дека некој ги следи, тие едноставно не беа санкционирани. Имаше само неколку телевизии кои беа свесни за своите грешки и морам да речам дека тие беа од програми кои се емитуваат на албански јазик. Морам да го кажам, бидејќи се они исклучок кои си ги платија казните без да одат на суд, бидејќи тогаш имаат некаков попуст. Понатаму тие казни се многу благи. Кој случај казните се само парични, меѓутоа содржината не може да се врати назад. Не, тие воопшто не влијаат на статусот на тие телевизии понатаму. Тоа е така направено, наставно, како да ви кажам. Вие можете да изгубите лиценца за 3 работи, тоа се ако не и платите на агенцијата она годишна, да речеме, некоја тарифа, затоа што таа дава дозвола за работа, значи само да и платите она што е некаква такса, да ја наречем така. Ако не работите повеќе од 6 месеци, немате собствена програма, и има уште нешто што или забинете во стечај. Значи, ништо не е врзано за содржината на емитуваниот програма. И тоа, на некој начин, вие им давате нив, да речеме, некаков поттик да ги прават тие работи, бидејќи они знаат дека в политиката ќе најде начин, без да ви плати, да ви направи некакви да речеме, удобствија, финансиски, се разбира, јас зборам за газдите, не за новинарите никогаш, кои едноставно ќе го компензираат сето тоа. Тоа
познато е да речеме од оние бомби. А кога сме и кај содржините, Да. значи ние се фокусиравме на пропагандата, дезинформациите, секојдневно гледаме дека протекува, значи кој е вашиот став околу тоа што можеме да направиме, да речеме, со Па не дезинформациите? знам што би можеле да направиме, ние дозволуваме една ситуација, мислам низ програмите, да практично, јас и цело време го пишувам тоа, од еден центар се прават вестите. Од еден центар. Ја не знам некоја држава да има така, знаме една, можеме и за тоа да зборуваме, една соседна Бугарија, например, меѓутоа барем таму се направени 3 такви центри, од кои се емитува политички различни, тие сите имаат своји банки, своји телевизии, своји вестници. И кај нас што се случува? Вие гледате исти вести, например, сум мерил, некогаш се случува и по 7-8 пати да се појави лидерот на една политичка партија. Со едни исти изјави. Значи, држи пресконференција, прашањата се веројатно и нарачени, и сега на 7 различни теми. И сите 7 различни теми ги покренат во еден телевизиски вестник и секогаш го имате неговиот став. Дали ме свакате? Мислам, тоа е толку грубо кршење на било каква смисла. Па не знам како можеме, едноставно мислам дека тука нема ни една партија нема вистински однос према сето тоа. Мислам дека кај нас има дел од политички партии што се плашат од медиумите, а има дел кои бесамно многу цврсто ги држат во своја преградка и не ги пуштаат. Мислам, тоа се случи, без оглед дали се во опозиција или во опозиција. Така, постоеше некои погрешни политики, ќе ви кажам дека секогаш е пак прашање на некакво си спонзорство или сараторство. Јас ќе кажам многу отворено во времето на Социјалдемократскиот сојуз, да речеме порано, постоеше уверување во самиот врв дека доволно да имате една јака, да речеме, телевизија и дека ништо друго не ве интересира. Али пак е тоа направено во смисла да вие имате, ама своја да ја имате и ќе најдете некоја компензација на друг начин да се сето тоа исплати. А не беше битно што пропаѓаа, да речеме, вестници и дека нема, битни се, да речеме, телевизиите. Битно е тоа што ние немаме промена кај овие телевизии што имаат национална фреквенција, бидејќи не најдовме начин да ги казните. Значи, кој е тоа тело прво што ќе ги најдете? Очигледно дека се е скроено така да вие немате тело кое може да казнува, по било кој основ, уствари таа всушност и не кажнува. Што е тоа две редакции или ствари не се две емисии. Две емисии може да се тоа, значи две пријави се случува и никаде не е направена анализа што се случило со тие. Никој не направи анализа што се случило со нашите од 2016, да речеме тие 132. Има казнето, нема казнето, добивме само известување кои се тие телевизии кои си ги платија своите казни. Уредно, веројатно тие повеќе нема да ја направат грешка, да речеме, таа нема да плаќат, бидејќи другите не плаќат, зашто тие би плаќале, ме сваќат. А иначе ние гледаме тоа како се компензира. Тоа е јасно, ако телевизија Сител директно ургира да Силекс добие ископна руда во рек Битола, ме сваќате, тоа се виде на оние бомби, така наречени. Значи, вие имате најгрупи концесии кои се прават заради тоа што телевизијата на вистина е многу важна полуга на власта. Може рекол дека е најважна. Некоја партија тоа на вистина го става приоритетно. И во дебатите во кои ние учествуваме како новинари, гледаме дека некои од телевизиите не се срамат од тоа што ќе донесат човек што е задлужен за пропаганда. Тоа му е неговото работно место. Дали ме сакате? Мислам дека тоа е прилично некоректно. Према, ако сакате да имате дебата на новинари, значи сакате нешто друго, друг квалитет да добиете. Меѓутоа вие го добивате под паролот на една партија. Гледате дека тој доаѓа со куп материјали, носи 2 мобилни телефони до вас и тој цело време добива пораки. Тоа се посебни начини на кои се кршат елементарни правила. Па ние ги оставаме мобилните во соблекувалната или не знам каде, мислам, не треба да сметат, а не да добивате вие постојано насоки како што да прашувате и ги гледате сега трае дебатата и луѓе овие под пароли и така натаму цело време се во некоја комуникација, тие ако седи до вас ќе видите, прашете го ова, прашете го она, реагира вака, јас сум го гледал тоа бидејќи сум учествувал, ајде сега прашете колку чинат чевлите на една политичарка на висок. Мислам, дебатираме за сериозни политички прашања. Дали ме сваќате? Значи, уфрлете нешто што ќе ја деконцентрира
таа дебата и така натаму. Тоа се тие начини на кои се толку извештени и толку се без скрупула спроведувани. Ние имаме ситуација кога председател на партија искаче од партиското седиште и се гледа дека чита идиот. Мислам, како да ви речам, значи, прашањата се однапред поставени, и тој ги чита полека одговорите и тоа се емитува во централни вести. Мислам, тоа не може тоа да се свати некога ако му кажувате надвор од нашава земја дека тоа навистина постои, а постои. И тоа го работи, да речеме, главен и одговорен уредник на телевизија. Сигурно дека тие работи просто не може да ги поместите. Можеме да имаме многу дебати, прво многу малце се збори за вистината, второ се дозволуваат вакви системи, просто не можете да ги видите тие дебати на вистина да се организирани на начин што вие ќе ги трнете познатите политички лица, јас ќе ги речам, некогаш и тоа не се, тоа се некои поранешни новинари или така натаму, меѓутоа кои се очигледни политички пропагатори. И вие не сакате да ги викнете. Дали тоа е лесно да му се јавиш некому чиј телефон го имаш во мигот, или едноставно мислам дека се работи за нешто друго. Вие добивате список на гостите кои треба да дојдат таму. И вие ќе видите по тоа колку малце, да речеме, тие независни новинари добиваат простор. Едно што нема каде да дадат, а и кога ќе има, се носат во некаков сооднос 2:1. Јас сум присуствувал на некои дебати во кои сум бил поканет и каде што таквите подпароли прекинувале, и уште пред да почне снимањето прекинувале било каква можност за дебата, тој веќе ги брои луѓето, вика, вие сте донале тројца кои ќе напаѓаат мојата политиката на мојата партија, а јас сам треба да ја бранам. Мислам, тоа нема никаква смисла. А тој дошол со материјали, со конексии постојани и така натаму, не личи на ништо. И уредништвото постојано го повторува сето тоа.